Престојниот викенд стартува првенството во првата фудбалска лига за жени. Годинава лигата се членува 12 екипи кои ќе играат во трокружен систем. Во првото коло се среќаваат AS United против Топ Гол и Статов против Борец, Атлетико против новиот праволигаш Тетово 2017-та, Каменица Саса против Драгон од Скопје, Речица против Њу Јорк и Тиверија против Кочани. Со оглед на лошите резултати на актуелниот шампион, истото во групната фаза од Лигата на шампионите и фактот дека и оваа екипа полека се осипува, во овогодишното првенство се очекува изедначен квалитет на екипите и крајно неизвестна борба за врвот на табелата. Од друга страна, добро е тоа што речиси сите екипи се подпираат на собствен фонд на фудбалерки, па јасно е дека полека, но сигурно, се созрева новата генерација во женскиот фудбал во Македонија.